Од вчера патот Виница – Делчево преку село Истибање е во целосен прекин. Од денес градежното претпријатие Гранит презема активности со минирање на дел од карпите кои се надвиснати и кои се потенцијална опасност веќе подолг временски период. Градоначалникот на Виница Ивица Димитров, согледувајќи ја конкретната ситуација на терен, веќе е во преговори со јавното претпријатие за државни патишта за целосна реконструкција на алтернативниот регионален пат преку Биглата. Некаде околу километар и 900 метри од двете страни на општина Виница и Делчево е проширен. Меѓутоа, ние заедно со градоначалникот на општина Делчево аплициравме за целосно проширување на овој патен правец. А пред извесно време договоривме со јавното претпријатие за државни патишта да овој пат го прошириме во целост. Тоа е некаде околу 14 километри, од кои 8,5 километри е на територија на општина Виница. Останатиот дел е на територија на општина Делчево. Проширувањето ќе биде 5 метри. А вкупната инвестиција е 52 милиона денари, од кои 30 милиони денари е на територија на општина Виница. Според најавите, реконструкцијата на овој патен правец со проширување од досегашните 3 на 5 метри и комплетно асфалтирање се очекува да започне во март.